Поранешниот председател Ѓорги Иванов, спротивно на уставната обврска, не го потпишал указот за прогласување на преспанскиот договор, иако имал должност да го стори тоа по второто гласање, со што ја злоупотребил уставната недореченост. Сметаат уставните судии, со што едногласно одлучија да не поведат постапка по иницијативите поднесени од председателот на Светскиот Македонски Конгрес Тодор Петров и уште неколку лица. Уставниот суд не навлезе во содржината на договорот, бидејќи судиите сметаат дека немаат таква надлежност. Во поширок контекст, во духот на Уставот и неговата примена, волјата на пратениците се персонифицира со волјата на граѓаните, наспроти волјата на само еден човек. Председателот треба да го подпише указот во рок од 7 дена, кога првпат му се доставува законот, чиј што рок е предвиден во членот 38 од Законот за собрание на Република Северна Македонија. А потоа, тој е должен да го подпише. Меѓутоа, тој е злоупотребил уставната недореченост. Судијата известител Насер Айдари ја образложи иницијативата на Петров поднесена во 2019-та, според која преспанскиот договор не важи, бидејќи указот на место Иванов стапил на сила со подпис на собранискиот спикер Џафери, а самата спогодба со Грција е ништовна, бидејќи била во спротивност со меѓународното право на самоопределување на народите. Договорот од Преспа не е застапување или истапување од други сојузи, што значи дека е во согласност со уставот. Председателот на државата има можност за едно враќање на законот, иако повтор пат е изгласан, како што е во случајот со 69 гласа за, тој е должен да го подпише указот. Нема право да избира дали ќе го подпише или не. И дел од останатите судии се согласија со ставот на Айдари, но и сметаа дека слични случаи може да доведат до парализирање на законодавната власт. Затоа се настав дека е неопходна интервенција во членот 75 од Уставот, слично како по примерот на Уставот на Србија. Не е спорно дека по второто гласање, председателот на државата бил должен да го подпише указот, но ниеден устав не може да ги предвиди сите ситуации. Нашиот устав не дава решение за конкретната ситуација, и ако не се пристапи кон уставна интервенција, тоа и војнина ќе се случува, рече судијата Костадиновски. Според подносителот на иницијативата Тодор Петров, седницата и одлуката на Уставниот суд е, како што вели, врв на неправдата. Председателот на државата склучува меѓународни договори по член 119. Во овој случај, тој меѓународен договор, кој го менува името на државата, ја суспендира волјата на граѓаните од референдумот 8 септември 1991 година, е министер за надворешни работи кој нема активна легитимација во име на републиката да подпише ваков меѓународен договор. Откако тогашниот председател Иванов одби да го подпише указот, преспанскиот договор беше повторно вратен во собранието, пошто и повторпат беше изгласан. И тогаш Иванов одби да го подпише указот со образложение дека спогодбата ја доведува Македонија во положба на подчинетост и зависност спрема друга држава, во случајот Грција. По неколку месеци, законот за ратификација на спогодбата беше објавен во Службен весник со подпис од Џафери.